Супер. Ако бе, добро. О, да, да, да. Така. Поддржано од Мак. Јас сум Бијанка Тренчевски, моментално сум на позиција шеф на одделение во Дирекцијата за човечки ресурси. Мојата приказна во Макпетрол започна како продавач касиер на бензинска станица. Тоа беше мое прво работно искуство, како и прв контакт со динамиката на работата и посветеноста. Патот од тогаш до денес беше постепен, меѓутоа доста значаен за мене. Само што завршив со студиите, имав можност да преминам во Дирекцијата за човечки ресурси. Поминав низ неколку позиции и секоја од нив можам да кажам дека ми донесе ново знаење и искуство. Научив дека успехот не се постигнува преку ноќ, потребен е вложен труд, како и континуирано учење и желба за напредок. Исто така сметам дека и односот спрема луѓето е доста битен, не само кон клиентите, туку и спрема колегите, бидејќи разбирањето, почит и тимската работа се клучен, односно основа за секој долгорочен успех. Позади секој успех на компанијата стојат луѓето, преку нивната меѓусебна поддршка, посветеност и тимска работа. Од мое лично искуство можам да кажам дека токму луѓето беа тие кои што ми помогнаа да се развивам, преку разбирање, поддршка и тимска работа.